Пред се сметаме дека училиштето не е само место каде што треба да стекнат знаење, туку треба и да чувствуваат безбедност, дека се прифатени децата, дека треба да се сослушаат и дека секое дете треба да се чувствува безбедно. Ние на тоа работиме многу често, не само како превентива, не само кога ќе дојде проблем па веднаш да разговараме, туку работиме и на превентивата. Во училиштето има јасна процедура за справување со булинг, во кој што се вклучени први наставниците, потоа педагог, психолог, секако и родителите, но секако и самите ученици. Се организираат многу работилници со учениците, меѓутоа организираме и на самите оделенски часови, се организираат многу тематски настани кои што се разговара стриктно за булингот, за односите, за емоциите, за пријателството и подигање на тие меѓучовечки односи на повисоко ниво за да се спречи.